Одржувањето на мерната станица и незиното функционирање се во надлежност на Министерството за животна средина. Она што го има направено општината, односно локалната самоуправа, издадено е барање до инспекторот за заштита на животна средина при општина Битола да испрати допис до Министерството за животна средина како би се иницирало акцелерирање практично на санирање на мерната станица. А што мислите, зошто толку често се расипуваат овие мерни станици? Да ви кажам искрено, одговорот најдобро можат да го кажат од Министерството за животна средина, затоа што тие се тие кои што ги одржуваат мерните станици и имаат увид на истите.